Две момчиња се осомничени за 59 кражби во Кисела вода и аеродром. Едното е од Скопје, другото од Кавадарци на возраст од 17 и 19 години со иницијали АВ и РМ. Полицијата за нив поднесе известување во основното јавно обвинителство. Влегувале во гаражите на зградите и од паркираните возила, краделе пари, алати, радио, далечински управувачи за излез од гаража и други предмети. При една кражба во Кисела вода пронашле и резервен клуч од патничко возило Алфа 147 и со него ги изнеле сите предмети и побегнале. Подоцна со истото возило предизвикале сообраќајна незгода, при што удриле во повеќе паркирани возила, пошто двајцата го напуштиле возилото. Дел од украдените предмети ги продавале на лицето ЕХ, кој покрај тоа што знаел дека предметите потекнуваат од кривични дела, ги препродавал на трети лица за повисока сума, поради што и тој се сомничи за прикривање на сторителите со извршување на кривични дела. Пријавените се стекнале со противправна имотна корист од околу 126.000 денари.